Време за најновите информации од Вардарскиот регион Македонија, светот и спортот. Она што го одбележува денешниот ден е палењето на коледарските огнови. Традиција која е дел од културата на православните христијани и символизира среќа, берекет и здравје во семејствата. Изгорување на злото и навестување на Христовото раѓање. Останете со нас, почнуваме веднаш по најавите. Градоначалниците на Велес, Кавадарци и Неготино со препораки за полесно надминување на најавениот студен бран. Службата за итна помош при здравниот дом Кавадарци ќе работи за време на викендите и празниците. Годинава осветување на црквата Свети Кирил и Методи во Велес. Кризниот штаб на Општина Велес за справување со временски непогоди денеска одржа состанок на кој се донесоа заклучоци и мерки за граѓаните пред најавата за екстремно ниските температури, проследени со снежни врнежи во наредните 48 часа. Од Општината велат дека се превземени сите потребни мерки и активности за полесно справување со лошите временски услови. Колешката Дијана Иванова ќе има деталите. Сите институции во Општина Велес се координирани и меѓу себе соработуваат со цел полесно надминување на најавениот студен бран. Ова го изјави градоначалникот Славчо Чадиев по одржаниот состанок на координативното тело. Чадиев вели состојбата се следи. Македонија пат кој што го доби тендерот за одржувањето на улиците во зимски услови веќе градот, односно главните сообраќајници, вклучувајќи и тука и повисоките места, односно болницата, плоштад Којник веќе е посолено и фрлена е ризла, то така се донесува и неколку препораки. Се донесува препораки до пресателите на урбаните и на местните земници, до пресателите на Советот на станарите на предзградите. СВР се договоривме да се отстранат автомобилите кон плоштад Којник и на самиот плоштад, за да може службата на Македонија пат непречено да си ја врши својата обврска со оглед на конфигурацијата на теренот, болницата ќе биде обезбедена исто. Во вечерните часови Чадиев најавува дека зачестена ќе биде и контролата од патролната служба. Тоа со оглед на тоа дека се очекуваат вечер настани од коледето, да се направи една контрола токму низ градот, дали има луѓе кои што може да имаат, да се предизвикаат самите своја опасност, да се контролираат огновите во текот на ноќта. Значи, исто така имаме и подготвени простори каде што би ги сместиле евентуалните луѓе кои што се без домови. Инаку, Општина Велес веќе обезбеди така наречена топла соба. Според информациите од Центарот за социјални работи во Велес, како бездомници се водат три лица. Две веќе се сместени во Момин поток. По најавите за ниски температури, обилни врнежи на снег, Општина Кавадарци заедно со концесионерот за зимско одржување на улици и патишта е подготвена за било какви интервенции и успешно справување со истите. Прилог на колешката Мартина Митков. Во пресред на најавите од Управата за хидрометеоролошки работи, од каде за предстојните денови се најавуваат обилни врнежи од снег, проследени со ниски температури и студено време, Општина Кавадарци информира дека согласно своите расположливи капацитети, заедно со концесионерот за зимско одржување на улици и патишта, е подготвена успешно да се справи со истите. Во оваа прилика Општината апелира до граѓаните, доколку се остварат очекувањата за обилни и снежни врнежи, согласно законските обврски во случај на временска непогода, самоиницијативно да превземат чекори за расчистување на снегот пред своите домови и деловно стопански објекти. Ние не оставаме да после 2, 3, 5, 10 часа дојде камион на Македонија, па туку действуваме одма заедно со компанијата Јами и мислам дека тоа во минатите неколку години го правиме на задоволително или многу добро ниво. Ова ќе продолжи и понатаму. Некнашниот апел, а еве сегашниот апел од моја страна, е упатен до ловџи, до луѓе кои што одат од забава во горниот дел. Се апелира до возачите при снежните врнежи да поведат сметка за прописно паркирање, како и за предвремено отстранување на старите и хаварисани возила од коловозите и тротоарите, како не би дошло до проблеми и пречки во расчистувањето на снегот од страна на службите.
Панов апелира до граѓаните во случај на обилни врнежи од снег, како и при појава на екстремно ниски температури и голомразица, без некоја посериозна потреба да не се упатуваат кон селата од Дрицко-планинскиот дел од општината. Следува период каде што имаме до минус 20 температура, која што е опасна по живот, поготово за оние кои што се наоѓаат на отворено, во шума и така натаму. И заедно со снежните врнежи може да го едноставно да го попречи движењето и на механизација како што се џипови со кои што тие се движат, па и одењето пешки во планина. Оттаму мислам дека без сериозна причина не би требало да се случува ова. Знаете дека една година пративме и хеликоптер во селото Галиште. Не би сакале да дојдеме до таа позиција. Меѓутоа, иако дојдеме, ние нема да штедиме на тоа да спасиме човечки живот, да спасиме стока и така натаму. Поради најавата од снежни врнежи, се препорачува старите лица кои моментално живеат во планинските села да се симнат во подкожувието, а ловците и другите граѓани без поголема потреба да не заминуваат во селата од Бушавијата и Мариовскиот дел на Тиквешијата. Црквата Свети Кирил и Методи во Велес годинава ќе биде осветена, најави митрополитот повардарски господин Агатангел. Кајден телевизија со ексклузивни снимки од внатрешноста на црквата. Координативен состанок на управното тело за справување со временски непогоди се одржа и во општина Неготино. На состанокот беа утврдени мерките и активностите што секоја установа посебно во рамките на своите надлежности треба да ги превземе во услови на присуство на временски непогоди. По најавите на метеоролозите за обилни врнежи од снег и присуство на екстремно ниски температури, во Неготино денеска по иницијатива на градоначалникот Ванчо Апостолов се одржа координативен состанок на управното тело за справување со временски непогоди. На состанокот беа утврдени мерки и активности што секоја установа особено во рамки на своите надлежности треба да ги превземе во услови на присуство на временски непогоди, какви што се најавуваат за наредните денови со цел благовремено интервенирање за санирање на состојбите на терен. Градоначалникот Апостолов информираше дека Општина Неготино има набавено 20 тони ризла и 5 тони сол, кои заедно со расположливата механизација се очекува да бидат доволни за интервенирање на терен и расчистување на улиците и патиштата. Надлежните од Одделението за комунални дејности упатија апел до граѓаните на Општина Неготино доколку се остварат очекуваните обилни врнежи од снег, а согласно законските обврски во случај на временска непогода, дека се должни само иницијативно да превземат активности за расчистување на снегот пред своите домови и деловно стопански објекти. Исто така се сугерира возилата да не се паркираат по коловозите и тротоарите, со цел да не се јавуваат проблеми при расчистувањето на снегот од страна на надлежните служби. Поради зголемениот обем на работа, имајќи го во предвид најавениот бран на ниски температури, службата за итна помош при здравствениот дом Кавадарци за време на викендите и празниците ќе работи со зајакнети медицински екипи. Лекарите од брзата помош упатуваат апел до граѓаните за максимална предпазливост при изложување на ниските температури. До 4 пати повеќе прегледи од вообичаено, бележи брза помош од Кавадарци. Началникот на службата за итна медицинска помош, доктор Антоан Паракеов, денеска информираше дека во најголем дел пациентите се со сезонски грип. Поради зголемениот обем на работа, а имајќи ги во предвид најавените ниски температури, службата за итна медицинска помош при здравствен дом Кавадарци за време на викендите и празниците ќе работи со зајакнати медицински екипи, соопшти Паракеов. Преку медиумите тој упати апел до граѓаните за максимална предпазливост при изложување на ниски температури, да излегуваат на отворено од 11 до 15 часот и да избегнуваат масовни собири во затворен простор. Хроничните болни, старите лица и бремените редовно да си ја земаат препишаната терапија, нагласи Паракеов.
Во духот на верувањата во пресрет на празникот Бадник, верниците вечерва палат бадникарски оган, кој според верувањата го символизира загревањето на пештерата во која се родил Исус. Празникот Бадник се дочекува надвор, крај огнот, со чаша грејана ракија, со погача, со македонски песни ура, со желба за здравје и берикет. Но бидејќи висок е процентот на загаденоста на Кавадарци и останатите градови, градоначалникот Александар Панов апелира на бадникарските огнови да не се горат гуми и било како вид на пластика, бидејќи тоа дополнително ќе го зголеми процесот, односно процентот на 10 PM честичките во воздухот. Апелирам во оваа пригода вечерва таму каде што ќе се пали, да се пали дрво, да не се палат гуми, пластика и се останато, бидејќи навистина треба, ако самите не ни преработи свеста, дека тоа што го правиме е штетно прво за собствените деца, а потоа за сите други деца. Мислам дека нема да го постигнеме тоа што го сакаме, а тоа е да имаме здрава животна средина, а преку тоа здрава општина и здрава македонска нација. Црквата Свети Кирил и Методи во Велес годинава ќе биде осветена, најави митрополитот по Вардарски господин Агатангел. Кајден телевизија со ексклузивни снимки од внатрешноста на црквата. За прв пат годинава во Велес се организира бадникова поворка во пресрет на најголемиот христијански празник Божек. Интересот е голем. Од Повардарската епархија вела дека околу 100 дечиња ќе бидат дел од бадниковата поворка. Целта, како што вела тие, е заживување на некогашната стара изворна духовна традиција. На прагот на прославата на раѓањето на Исус Христос, за прв пат во Велес се организира бадникова поворка. Според најавите од Повардарската епархија, на оваа поворка ќе учествуваат повеќе од 100 дечиња како своевидна праслика на ангелите, кои со пештерата во раце симболично го навестуваат раѓањето на Синот Божи, пејќи ја некогашната стара колидарска песна «Вечниот Бог», ќе ја символизираат вечната светлина низ велешките улици. Целта на овој настан е повторно заживување на некогашната стара изворна духовна традиција за прослава на празникот која традиционално се прави на Бадник. Со благослов на свештено служителите при храмот Свети Козман и Дамјан, поворката ќе започне во 10 часот пред самиот храм. Веднаш по завршувањето на литургијата околу 10:30, дечињата ќе се движат по главната улица Благо Ѓорев до кружниот тек кај Авона. Оттаму продолжуваат десно покрај градинката и крајната дестинација ќе биде општина Велес, каде што и ќе заврши поворката со причекот на таткото на градот Славчо Чадиев. Годинава кога Македонската православна црква ќе чествува 50 години од возобновувањето на Охридската архиепископија, ќе биде осветена и црквата Свети Кирил и Методи во Велес. Со благослов на владигата Агат Ангел, Кајден телевизија со ексклузивни снимки од внатрешноста на оваа црква. Вратите на црквата Свети Кирил и Методи годинава ќе се отворат и за врниците. Ова го најави владиката Повардарски господин Агат Ангел. Вели со Божија помош во годината кога Македонската православна црква слави 50 години од возобновувањето на Охридската архиепископија, ќе биде осветена црквата посветена на светите браќа Кирил и Методи. Сите знаеме дека 1967 година укинатата Охридска архиепископија се обнови во лицето на современата Македонска православна црква и по повод овој јубилеј, 50 години од автокефалноста на Македонската православна црква, со Божја промисла, со Божја надеж, со застапништо на светите браќа Кирил и Методи, се надеваме дека во тековната година, во еден период од годината, ќе осветиме новоизградената црква Свети Кирил и Методи во нашиот град Велес. Кајден телевизија со благослов на владиката Агат Ангел, со ексклузивни снимки од внатрешноста на црквата. Преско живописувањето е комплетно завршено. Највисоко на куполата е поставен Христос. Под него се поставени ангелите или херуфимите и серафимите за наследниот прстен, да се насликани сите старозаветни пророци.
На четирите кьоша кои што ја држат куполата, насликани се четирите евангелисти. А потоа делови од животот на Исус или големите празници, како што се Воскресението Христово, Блегувањето во Ерусалим, молитвата на Маслиновата гора, предавството на Јуда. Во така наречената женска црква, во долните прстани, насликани се делови од животот на Мајката Божја. Со Блегувањето во оваа црква, преко фреските, имате можност да ја прочитате целата Библија, но и да ја почувствувате милоста и љубовта на нашиот Бог. Комплетната изградба на оваа црква траеше 10 години. Истата е изградена во византиски стил, едноборна е, а во изградбата покрај мајстори од Македонија, учествува и мајстор од Мала Преспа Албанија. Црквата има камбанарија висока 25 метри со 13 звона. Тие за прв пат задзвонија на 9 ноември 2011 година, кога Велешани го кажа најгласното не против загадувањето. Покрај духовниот мир, верниците во оваа црква ќе се венчаваат и ќе крштеваат. Истата е со големина од 500 метри квадратни, а внатрешност е комплетно фреско живописана од тајфата Свети Лука. Непроменети се цените во угостителството. Според најновите податоци од Државниот завод за статистика, во декември лани останале на исто ниво и од декември годинава. А додека пак на годишно ниво, цените на угостителските услуги во 2016 година пораснале за 0,4% во споредба со предходната година. Во однос на декември 2015 година бележат раст од 0,2%. Останатите вести од Македонија следуваат во продолжение. Председателот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски преку социјалните мрежи соопшти дека поддршката за македонскиот спорт останува приоритет. На неговиот Facebook профил тој напиша: «И покрај сите предизвици со кои се соочувавме во изминатиот период, а водејќи се според началото дека дадениот збор не сме и не е заборавен, се работеше на реализација на мерките за поттик и развој на спортот и македонските спортисти. И она што е ветено е остварено, од 1 јануари стапија на сила измените и дополнувањата во Законот за спорт и Законот за данокот на добивка кои беа донесени на последната собраниска седница одржана минатиот октомври, со кои се дава можност на секоја компанија да финансира во спортски федерации, Македонскиот олимписки комитет, спортски клубови и индивидуални спортисти, за што ќе биде ослободен од данокот на добивка. Ова значи повеќе средства за инвестиции и развивање на спортот во државата, пишува Груевски на Facebook статусот, додавајќи дека оваа мерка е нешто што македонскиот спорт го чекаше цели 25 години. Имено на даночниот обврзник кој донирал финансиски средства на фудбалски клубови кои се уплатени на посебна наменска сметка, му се намалува пресметаниот данок за износот на дадената донација, но најмногу до 50% од пресметаниот данок. На обврзникот кој донирал финансиски средства за кошаркарски или ракометни клубови кои се уплатени на посебна наменска сметка, му се намалува пресметаниот данок за износот на дадена донација, но најмногу до 40% од пресметаниот данок. Бенефиции ќе имаат индивидуалните спортисти. Кај неолимписките спортови ослободувањето ќе биде до 5%. Ова ќе значи директно откажување на државата од приливот на дел од средствата од данокот на добивка во буџетот во корист на спортот, клубовите, федерациите и врвниот спорт. Дополнително започна со реализација и проектот за зголемена поддршка од државата за спортските федерации. Имено откако стапија на сила измените во законот за игрите на среќа и другите забавни игри, Агенцијата за млади и спорт ги донесе подзаконските акти со кои ќе може да се операционализира оваа мерка за дополнителна финансиска помош на спортските федерации од зафаќањата во игрите на среќа. Од пред 2 месеци на посебна сметка на Агенцијата за млади и спорт веќе се сливаат финансиски средства во висина од 3% од добивката од облужувалниците и 1,5% од добивката од сите автомат клубови во земјава. Овие средства ќе се трансферираат на спортските федерации и Македонскиот олимписки комитет, а меѓу првите кои ќе видат корист од оваа државна помош е македонската ракометна репрезентација, чиј настап на светското првенство во Франција ќе биде покриено со овие средства од Агенцијата за млади и спорт во висина 6 милиони денари, кои што беа побарани од агенцијата, пишува лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски на статусот на својот Facebook профил.
Поради снегот што паѓа од ноќеска во поголемиот дел од Македонија, патниот железничкиот и авион сообраќајот се одвиваат во зимски услови, засега без значителни проблеми и застој. Сообраќајот на државните патишта се одвива тековно по влажни коловози во северниот, западниот и југозападниот дел од државата, а во останатите делови од Македонија коловозите се наместа влажни. Во раните утрински часови, врнежиот снег со послаб интензитет се бележат во Крива Паланка, Страцин, Куманово, Тетово, Гостивар, Планинскиот превој Стража, Кула и Маврово. На Попова Шапка врнежите од снег се со среден интензитет. Врнежиот слаб дожд се бележат во Охрид и Дебар, наведува Автомотосојузот на Македонија во извештаот за состојбата на патиштата во 6 часот изутринава. Без проблеми од утрово се реализирани предвидените полетувања и слетувања од аеродромот Александар Велики во Скопје, покажуваат податоците на веб страницата на концесионерот ТАФ Македонија. Поради снегот забавено се одвиваат сообраќајот во Скопје како и меѓуградскиот превоз. Според прогнозата на Управата за хидрометеоролошки работи на Македонија, пообилни врнежи ќе има во попладневните и ноќните часови. Насекаде ќе се формира снежна покривка, на планините и до 50 сантиметри. Ќе дува умерен, попладне, засилен, северен ветер, но во јужните делови предпладне, ветерот ќе биде јужен. Јавното предпријатие Македонија пат апелира на внимателно возење и прилагодување на брзината спрема условите на патот. Набавка на нови 50 електрични автобуси е предвидено во програмата се со цел да се намали загадувањето на воздухот. Истакна денес Никола Поповски од ВМРО ДПМН, додавајќи дека ќе бидат потребни повеќе мерки и чекори кои секој од нас поединечно ќе треба да ги спроведе. Воедно ќе воведеме субвенционирање на набавката и вградувањето на плински уреди. Ова е еден од главните предизвици, вклучително една од најголемите одговорности со оглед на огромната подршка која ја доби ВМРО ДПМН на последните избори. Посочи Поповски. Извршено е каменување на патнички воз на дел од пругата помеѓу железничките станици Драчево и Лисиче од страна на неколку малолетници на ден 4.1.2017 година во 15 часот и 10 минути. Од каменувањето искршени се две неподвижни прозорски стакла, собственост на Македонски железници, додека повредени патници нема. Патничкиот воз сообраќал на релација Велес Скопје. По извршеното каменување, возот го продолжил патувањето до железничката станица Скопје. Се превземаат мерки за целосно расчистување на случајот. Непознат маж од луксузна златарница во центарот на Париз успеал да украде накид во вредност од 5,5 милиони евра. Североисточното крајбрежје на Германија претрпе значителни штети откако беше погодено од најтешките поплави во 2016 година, јави ДПА. Терористичката исламска држава во Сирија ги чува во заложништво сопругите и децата на убиените албански државјани џихадисти. Деталите во продолжение. Вести од светот. Североисточното крајбрежје на Германија претрпе значителни штети откако беше погодено од најтешките поплави по 2006 година, јави ДПА. Водата на брегот на Балтичкото море синоќа била за 1,5 до 1,7 метри повисока од нормалното ниво, пошто ги поплавила крајбрежните области, соопшти Германската федерална служба за поморство и хидрографија. Според службата утринава нивото на водата се намалила за околу 1 метар. Поплавите предизвикале штети на објектите во градовите Либек и Фленсбург, а надојдената вода однела и повеќе автомобили. Во последните денови Германија беше зафатена од силни ветрови и појава на голомразица, што доведе до десетици сообраќени несреки. Германските метеоролози измериле ветрови со брзина од 123 км на час и температури до минус 20 степени Целзиусови. Бурата именувана Аксел сега се движи од Балтичкиот регион кон Белорусија. Терористичката исламска држава во Сирија ги чува во заложништво сопругите и децата на убиените албански државјани џихадисти. Во потрага по новата ткovina, каде владеат правилата на шериатскиот закон, голем број албанци џихадисти ги поведоа со себе нивните жени и деца и заминаа во Сирија за да се борат за Ал-Каида и исламската држава, пишува порталот Албеу.
Според истиот извор, се потврдува дека 13 жени и 31 дете, од кои 23 малолетни, се наоѓаат во Сирија, бидејќи нивните сопрузи и татковци загинале на тамошните боишта. Се чуваат во заложништво од страна на джихадистите и не им се дозволува враќање дома. Во досијата од истрагата на обвинителството за тешки кривични дела во Тирана, стои дека семејствата во Сирија заминале во периодот од 2012 до 2014 година. Жените и децата на джихадистите живеат во кампови, каде децата посетуваат воена обука. Во Сирија во текот на последните години од Албанија заминале над 100 претежно млади лица, а убиени се најмалку 20 од нив. Непознат маж на возраст од околу 40 години кој се представил како експерт за накид кој работи во туѓо име, на 30 декември утрината влегол во златарницата на швајцарскиот бренд De Grisigono на претходно договорена средба. Во посебна просторија за клиенти златарот ги изложил камењата и накитот пред непознатиот кој пројавил интерес за два необработени дијаманти и два прстена со дијаманти и скапоцени камења. На крајот, наводниот купувач си заминал без да купи ништо. Дури по пладнето, златарот сватил дека клиентот украл 4 предмети, чии кутии ги заменил со копии. Штетата се проценува на 5,5 милиони евра. Под влијание на силно изразен медитерански циклон, но и продор на поларна воздушна маса од север, во текот на ноќните часови не очекува поинтензивни врнежи од дожд и од снег. Ке дува умерен слаб северозападен ветер, а максималната температура, односно минималните температури, се очекува да достигнат и до минус 15 степени. Деталите во продолжение графичкиот приказ за Вардарскиот регион. Ова беше и последната информација во ова информативно издание на Дневникот на K1 телевизија. За повеќе информации посетите нашата веб страна k1.mk. Останете и понатаму со нашата програма. Пријатно!